I se ga da vidim, ova veše prekrasen udar, Snyder. Ostanuva 0-0, treta minuta. Da pogledajmo još jednaš kako volej udar na Snyder i mnogo srekja sega za Dida. Evo je prvata golema šansa na mečot. Nov napad na Inter. Evo je sega šansa, Snyder. Ударот на Горан Пандев, Камбиасу уште еднаш и од вторпат нема ништо, Майкон. Но еве акцијата на Пандев, блокиран од Фавали и погледнете каква шанса пропушти Снайдер. Се обиде меѓу тројца Горан Пандев, 4 голови, Пандев. Оттако Милито, еве шанса, Милито, 1-0, 10-та минута води Интер, Диего Милито, негов 13-ти погодок, супер асистенција на Горан Пандев. 1-0, каква радост на трибините за навивачите на Интер. 10-та минута, 1-0, Диего Милито. Одлично функционираат со Пандев. Прекрасна топка. Сгреши тука малку и ја бате, а оваа трета можност ја користи Интер. Прва за Милито, за водство од 1-0. И нормална реакција на Жозе Муриньо. Многу проблеми сега за главниот судија Джан Лука Рокки. И црвен картон за Весли Снайдер за оваа реакција. Интер ки игра со играч помалку од 27-та минута. Прв па суди дерби меч меѓу Интер и Милан Пирло. И сега среќа за Интер. Гледач повеќе беше Цезар. Се одби топката од живиот зид и за среќа на Интер и голманот. Речи си сите играчи се во 16-тникот на Интер. Голема мешаница, многу нервоза и каква шанса за Милан. Останува 1-0, многу среќа за Интер. Бекам. Нова е најава за страотен притисок на Милан. Роналдиньо. Останува 1-0. Да погледнеме уште еднаш. Кларен Сидорф. Многу, многу среќа сега за Интер и Цезар. Супер центар шут. Еве шанса за 1-1. Каква среќа за Интер. Милито. Двајца против двајца. Милито. Навлече сега уште еден играч. Диего Милито. Пандев. Пандев. Оу, каква шанса за Горан Пандев, немаше среќа. Останува 1-0. Да погледнеме уште еднаш. Немаше офсайд и што пропушти Горан Пандев, можеше да го реши на преварот. Одлична акција Пандев Милито и Пандев на крајот не успеа да го совлада Дида. Веројатно тој ќе биеше Пандев. Пандев, каков гол, Горан Пандев, 2-0! 65-та минута, Горан Пандев, 2:0, втор гол во дресот на Интер. Неверојатен погодок, едно мајсторство на големиот мајстор на фудбалската игра. Горан Пандев, 2-0, 65-та минута, води Интер со играч помалку, постигнува гол. И токму нашиот најдобар играч во моментов, Горан Пандев, 2-0. Вреди да се погледне овој гол, повеќе пати. Каква мајсторија на Пандев. Прекрасно, нема што. 2-0. Милан притискаше. Милан имаше игра, имаше се, меѓутоа не постигна гол, а Пандев казнува со мајсторски погодок за 2-0. Пирло,
Тиаго Силва. И еве шанса. Што вели сега Роки? Дали е тоа пенал? И уште еден црвен картон. Неверојатно. Лусио. Да, Силва, Лусио, црвен картон. Имаше еден жолт. Немаше директна намера да игра со рака, но играше со рака. Тоа се гледа убаво и... Роналдиньо и Цезар. Еден на еден. Роналдиньо! Ово е неверојатно што му се случува вечерва на Милан. Интер со 9 играчи ке го заврши над преварот. Милан не искористи пенал. Еве го уште еднаш. Ударот на Роналдиньо и одбраната на Цезар. Фантастичен натпревар. А, гледате. Жозе Мориньо. Еве го и македонското знаме. Судијата Роки го штети и Милан и Интер. И еве сега шанса за 3-0. Майкон! И еве она последна шанса на Интер и на Майкон.